Zonja dhe zotërinj, të nderuar akademikë të rinj, dame i gospoda, почитувани академци. Për mua është nder që të jem sot këtu në promovimin e gjeneratave të reja dhe për sukseset e institucionit tuaj. Urime! Дозволете ми на почетокот да се заблагодарам на поканата за да учествувам денеска на овој свечен чин како за деветата генерација дипломци на Факултетот за безбедност, така и за самата висока и образовна институција. Ми ја претставува чест што ја имам можноста да ви обратам, при тоа како акцентирајќи неколку за мене, а и за министерството кое го предводам, битни поенти. Образовниот процес, без сомнение, е најважниот стадиум во академското профилирање на младите луѓе. Тука не ја гледам само важноста од индивидуален, туку и од институционален аспект, при што инсистирањето на квалитет во тој процес е логична нужност доколку сакаме институционална функционалност, ефикасност и одговорност на системот, добробит и просперитет на општеството. Во контекст на претходното, сакам да потенцирам дека науката е мотор на практиката. Основа без чии што визии и идеи е невозможен каков било прогрес. Безбедносната сфера, пак, по својата општествена, цивилизациска, па ако сакате и техничка интерактивност, претставува посебен предизвик во тој поглед. Значи, она што во изминатите години сте ги акумулирале како знаење, сега треба да се соочи со својата практична операционализација. Од аспект на Министерство за внатрешни работи, ние како институција од секогаш сме биле отворени за целосна и континуирана соработка со вашиот факултет. Пред се, во име на заедничките цели што ги споделуваме, високи образовни и едукативни стандарди, следствено на современите трендови во областа на безбедноста. Ниту едно општество не може да се надева на успех без следење и практично имплементирање на нови научно-истражувачки сознанија, без континуирана образовна наградба на луѓето кои ја сочинуваат институцијата и без реална кооперативност помеѓу теоријата и практиката, што, впрочем, се потврдува низ практиките на современите и развиените општества. Особено што безбедноста претставува не само обемна, туку и прилично динамична сфера на работа. Почитувани, се надевам дека многумина од вас ќе го најдат своето место во општеството, при тоа давајќи го својот максимум, како во име на сопствените амбиции и надежи, така и во името на потребата за брз и динамичен развој на нашата држава. Уште еднаш на крајот, дозволете ми да ви честитам на дипломирањето, посакувајќи ви успех на личен и професионален план. Edhe në këtë rast, i madhi Naim Frashëri do kishte thënë: "Dritën drita e diturisë përpara do të na shpjerë." Urime dhe gëzuar të gjithëve. Уште еднаш, до сите честитки.